А кој мислите? На Евровизија. Кој пејач македонски треба да го испратиме на Евровизија да ја претставува нашата држава? Од овие што ги познавате, што ги гледате на телевизија. Па некој од, ете, има, нели, доста познати: Каролина Елена Ристеска, Сара Мејс, Тамара. Калиопи, Калиопи. Калиопи смета дека треба? Па. Според вас она заслужува? Ја мислам повторно? Калиопи. Да? Добре. Девојчето е супер. Добро, фала ви многу. Ништо, деца. Што мислите, нашите познати пејачи, кого треба да испратиме на Евровизија да ја претставува Македонија? Не знам. Нели, има доста пејачи. Имаме, да. И сите поминаа на Евровизија. Сега кого да испратиме? Сега? Да. Кој да испратиме? Кажи, кого да испратиме? Што мислите овие познати? Може некој од постарите. Пример, Џафер. Добро, окей, супер. Според вас, Џафер би бил идеален претставник за Македонија на Евровизија? Па не знам дали идеален, ама не бил. Па добро, да пробаме, нели, некој што не бил. И он исто мисли. Да. Фала ви многу. Чао. Па еве, може и Давид Темелков да оди. Да. Според вас он е Пее, да, нов талент. Не е нов талент, тој си е добар талент, меѓутоа има прекрасен глас. Талентиран е, добар, пристоен дечко. Така. Вие? Трајче. Трајче. Затоа што, ако е мал. Малиот? Да, малиот, затоа што се е та групи и кланови, другото. Ја пре би такво дете испратил, беше подобро. Прекрасен. Прекрасен вокал има, не, има многу избори, стварно има прекрасни Има од тука што конкурира, што ги замислуваме дека одат и што биле на Евровизија, сметам дека Трајче подобро ќе биде. Да, сигурно може. Може би за една година. Ако има добра песна, ја мислам подобро ќе помине него било кој. Што мислите, кој треба да ја претставува Македонија на следната Евровизија во мај? Немам појма. Пошто не сум во тек. Па било кој пејач македонски што го познавате, што сте гледале по телевизија. Не. Што сте впечаток некој? Не. Не, затоа што стварно не сум во тек. Не, не ја пратам Евровизијата. Слабо ја пратам, затоа што секогаш многу помпа се ствара, а на крајот Не, од нашите пејачи што мислите кој би требало, кој е наша пејачка? Добро, па тие што мислев и биле. Биле. Други од помладите стварно и не знам кој е. Да. Да, кажи ми, според вас, кој треба да претставува Македонија на Евровизија во мај? Кој е наш пејач? Па, сметам дека треба да биде како што беше до пред неколку години, значи треба да има избор кај што као на Скопски фестивал да се со телевотинг да се Некој според тебе кој што треба да, нема врска што бил, може, не, што може и таква опција. Па не знам да ви кажам. Стварно не знам, пошто и во последно време некако послабо ја следам македонската естрада. Некој име изгледа што ми остава впечаток, што мисли дека Не знам. Симон, кажи нешто. Јас немам ни интерес, ни познавање од тоа, извинете. Така да. Некој пејач сигурно знаете, познавате пејачки, пејачи. Некој што ја оставил впечаток со вокал, со изглед, со Тамара можда. Тамара добро пее, одлично пее, ама мислам дека она веќе беше еднашка. Да. Едино неа би ја издвоил вака како квалитетен пејач. Анкета снимаме? За Евровизија не е ништо страшно. Добро.